големи концентрации се јавуваат посебно на арсенот во текот на пролетните и раните летни месеци, април, мај и јуни, имаме зголемени концентрации на арсен, кои што ги поврзавме со согорувањето на оган на отворено. Горувањето на оган на отворено пред се на остатоци од земјоделското производство, земјоделски отпад. Според литературата, најверојатно тие се поврзани со користењето на пестициди за третман на растенијата, потоа со нивното согорување доаѓа до ослободување на арсен и други метали, као хром и бакар, во суспендираните честички од тие процеси на согорување. И изложеността на било кој од тие токсични елементи е опасна за здравјето на луѓето, посебно за сензитивните категории, да кажем. Ако не преземеме одредени мерки, состојбата ќе се влошува. Подобра хигиена, чистење, подобра контрола на емисиите од градежништвото, подобро чистење на улиците од ресуспендирана прашина, замена на грејните уреди поинтензивно. Целото тоа како комплекс забрана за горење на оган на отворено, која што постои официјално, ама очигледно не ја применуваме. Мислам дека сите заедно како комплекс многу брзо ќе ги дадат резултатите и ќе дојдеме до некакви бројки блиски до пропишените норми.